Суставот Баклава има нов албум, велат дека е најдобриот кој што го имаат сработено досега, содржи 13 нови композиции, работен со огромна екипа, жанровски навистина разновиден, може да го преслушате, веќе е достапен на сите онлайн дигитални платформи. Ние разговаравме со Елена Христова, вокал и еден од оние главни носители на овој проект, а таа ни најави дека концертно пред скопската публика веќе следниот месец овој албум ќе биде промовиран, насловен четворка се болишно бидејќи е четвртиот поред. Ова ни е можеби најсериозниот проект до сега кој што сме го направиле. Некако му се дадовме многу долго време. Се подготвуваше со години и години, така што созреавме, сменивме, ни се случија различни животни предизвици. И затоа мислам дека албумов некако си одлежа како старо вино. И драго ми е што тука се наоѓаат веќе песни познати на јавноста, кои што имаат спотови, како што се Рубин Рузмарин, која што направивме со Дарко Рундек, и Пендолира песната. А сега на албумот се уште десетина песни кои што првпат ќе ги слушнат нашите обожаватели и се надевам дека ќе им се допаднат. Интересно е дека скоро секоја песна е различна една од друга. Мислам, немаат врска малку. Тоа е веројатно и по афинитетите наши да се испробуваме секаде и со се. Има доста храбри експерименти кои што првпат не се случуваат и кои што го чекаме, најмногу го чекаме сега фидбекот од публиката. Екипата е огромна во проектот, имаме многу продуценти, тука е со нас на повеќе песни Мите Димовски, Тралала, Тино Скендеровски, Ивица Одалшар, Дарко Пацки и така натаму, да не ги набројувам сега, ќе ми треба многу време. Музичари исто така експериментираме со повеќе стилови, како што кажав, така што може да се слушнат и оние традиционални инструменти, како што се тамбура, деф, канон и така натаму, меѓутоа и класичните, како што призвичуваат и симфониски на некои песни, како чело и виолина, и секако има на повеќе песни доста джез звук, многу импровизации и многу прекрасни музичари кои што буквално шараат од стил во стил во една песна, што ни е исто така многу возбудливо. Започнуваме со дигитално издание на многу платформи, меѓутоа наскоро планираме за тоест го очекуваме и нашето прво LP. Имаме и специјално убав подготвен дизајн од нашиот пријател Нерсес, кое што и за луѓе кои што немаат, ми се чини, грамофони, е убаво да се најде како една слика која што ќе го краси домот. И така, ми секако веруваме во она стара патина на тактилниот момент каде што нештата се читаат и се гледаат и се ужива во боите. И секако сакам да кажам дека секоја песна е посветена на една боја. Така што се работи за 13 бои, нивните нијанси, ги опишуваме чистота на боите, т.е. ја обојуваме песната со музика. Најчесто творам кога сум среќна, кога сум опуштена, кога се чувствувам слободно. Ајде така да кажем, еве Пурпурна, кој што мене особено ми е драга песна, бидејќи го има оној византиски призвук. Се случува некаде на територија на Византија, на едно многу убаво место
Во Грција таму ми се создава мелодијата Тирки, секако е посветена на Фетија и на Истанбул. Таа се случува таму, има некаков исто така реге, но истанбулски звук, во секој случај, некој византески призвук. Околу текстовите е секако претежно задолжен Сибо, кој што умее да напише текст и она што го чувствувам и јас и воопшто, што сакаме да го долуваме, како бендот успева со зборови да го напише, така што успева да пишува и на влашки, и на турски, и на повеќе јазици. Имаме латински во една песна со која што го затвараме албумот, се вика Сенка. Таа има симфониски призвук. Наред ни е песната Чоколада. Се разбира, со Супер Хикс мора да биде чоколадна песната. Наскоро се надевам дека ќе се случи планираниот видеозапис. Здраве Боже. Така што со нив беше многу професионална и интересна соработката. Мислам, работевме, сега го ги поздравувам и се заблагодарувам. Професионалци се не видени, неколку направивме саглам неколку проби во кои што се знаеше точно како се снима и во еден ден го направивме снимањето и буквално целата песна се реализираше во еден ден, меѓутоа сите беа спремни и го дадоа максимумот кој што требаше да се даде во една песна и звучи преубаво. Имаме некои настапи низ републикава кои што се дали во склоп на некакви фестивали. Скоро беше Прилепскиот филмски фестивал кој што ни беше особена чест што го отворивме тој фестивал. Во Скопје не сме имале одамна фестивал, се чуваме за промоција на албумот и секако за нашиот 15 годишен јубилеј, како сериозно, како бенд по тоа име и како е одржан првиот концерт, впрочем. Така што во февруари планираме да се реализираат најмалку два концерта. Бараме спремни слушатели за концертот. Терапијата е по 4-5 пати да се слуша албумот. Се конзумира неколку пати на ден. Во долготраен период. Нема нус појави, се надевам.
свира из три струна. Пред мен е жега, пред тебе синя тима, лето и зима, Елена споже зима. Черека, те суза суши вета. И вега звезда светла на ланката ми света. Док ружмарин нам цвета, преживет ще му лета. О, ружмарин и сози, по надежче се сплетла. Серафи воде.